мога да почнем. Сега. Ние за камп отсипам много добро. Се дружиме. Мојот идол е Дарко Станич, е мој нано. Мојот е Манасков. Теме се да сме на да играме ракомет. Да, играме. Он беше спектакуларен. Утре ќе си играме супер. Да, ќе се бањаме. Ќе се бањаме на плажа. Ово ако... споменуваме да. Деја с не се бањаме, зато ќе врнеш оно. Да, не беше. Па утре ќе... Утре ќе има сонце, па може ќе се бањаме. А сега, така Марко, браво. Одлично. Зато, ја денја. Морам да ги пустам. Ти што работат во ресторан. Ај нека делфиче фати. А, да. Ама тоа Андреј, Андреј само се крие, знаеш. Срам ми е, мој бе, срам ми е. Даде многу добар гол. Но, ја, дори ја, ма и пречка. Разбирам? Да. Да пукне. И победи. Тогаш. Два пъти победи. Да. Првото полувреме и второто. Цело така не си. И ние направихме една глупост со Марко, Драган и... и Марко. И јас. Ме на далечинјата, во таа што зажлюби Драган, там и трупа. И така. Они не излегуваат, ама да, тоа е проблемот.